Љубат денешните припадници на левица да кажат дека се деца на транзицијата. Па и јас сум дете на транзицијата, имам 45 години, немам 65 или 75. Како беше она, не можам плочки да си ставам во купател, А ја, а сум професор. Ја немам потреба, моите се уште од социјализмот. Јас живеам у зграда изградена 86-та година. Значи, и плочките не ми се сменети, по 40 години ми стојат исти во купател. Зашто ги менувам? Убави ми се, квалитетни социјалистички, Белдезен, феноменална плочка. Немам потреба. Се жалат дека така, некои се виде. Стварно, им паѓаат, не знам зашто им паѓаат, мене не ми паднале. Ниту една плочка нема. Слаб лепакот, најверојатно. Не знам од кој лепак земаат. Како, впрочем, настана Левица и зашто? Левица, ние бевме у суштина авангарда. После 91-ва, како идеја, никогаш не се јавила, значи. Авангарда во вистинска смисла на зборот, не е сегашниот. Јас со гордост можам да кажам дека ние припаѓаме на авангарда. Тоа е, времето е такво, ние сме авангарда. Значи, и тоа тлееше, значи, тоа тлееше со години. Али тоа со години како идеја тлее, значи, претходно, можеме да се потсетиме дека и во владењето на партијава која е сега македонска на власт, и во претходната која беа на власт, нели, до пред три месеци, во Македонија се случува социјални експлозии. Од останување без работа на илјадници работници,